Колку љубов за спортот треба да имаш, за на секој надпревар да играш со силна страст и невидена жар. Колку љубов кон децата треба да имаш, за својата љубов и знаење да посакаш да им го пренесеш ним, на твоите наследници. Кога најголемите љубови ќе се спојат во иста цел, велиме човек ги достигнал своите најголеми висини и ја открил смислата за своето постоење. Тогаш, без оглед колку физички е присутен на овој свет, тој живее без временска и просторна рамка, присутен во секој надпревар на неговите следбеници и го осветлува патот на спортските борци кон секоја нова победа. Ако постои еден збор, синоним за нашата Јасмина Голубович Јасе, тоа би бил зборот патокас. Патокас за она што значи животна определба, за она што значи силна љубов, целосна посветеност, личен раст, професионален развој, за она што значи да се остави трага. Родена 1947 година во Пиротска Мала, раснејки со тројцата браќа, од најрани години ќе ја засака топката и ракометот ќе биде нејзин животен придружник, магија која ќе ја следи целиот нејзин живот. Вредна и амбициозна и многу јако талентирана рукометашка. Беше голем идол, голем другар. Голем ентузијазам имаше таа за спорт. Увек ќе ми остане во памет и сеќавање се додека сум жив и додека гледам. Јасмина нема никогаш да ја заборавам. Уште од мали нозе проявуваше за една здрава особа која што стварно го ценеше животот. Не само во животот, него во сите работи, уште од малечка. И беше и за спорт, и за дружење, и за веселби, и за сите некои работи кои што се врзува во тоа време за младината на прекрасно Куманово. Сите деца мораа на школа да учат, да се спремат за настава. Она беше си едно, никогаш на татко и на мајка не одбиваше да каже дека нешто нема да заврши. Таа беше достојна на она што ѝ се поставуваше дека треба да заврши работа. И сега се сеќавам кога требаше да почне напреварот, во тоа време немаше како сега топки 100, две топки бева. И се сеќавам пред утакмица, оние меркаа таа помала, една имаше поголема. И сега делегатите најнормално дојдоа, столчиња, стол стои, маса. И вика со ова топка ќе се игра. Леле, овие вика што правиме, ме вика со ова голема. И покојниот Славе Учо, целата управа на мене вика: "Слушај момче, Дуле, ти ќе се пребациш во чикот на дворот. Кога топката ќе замине таму таа голема, ја бушиш, ја враќаш назад за да ја земат овие малата топка." И така беше. Јас се пребацив, почна утакмица. Топката дојде, ја бушам, ја враќам назад, еј, ударило во тие багреми, имаше багреми, и ја зедува таа помала. Јасмина беше снајпер. Во основното училиште Вук Караджич го започнала своето предучилишно образование. Јас е била предводник на училишните активности, а незината енергија била поттик за сите ученици. Во сеќавањата на училишните другари, јас се останува борец во вистинска смисла на зборот, борец во спортот, борец во животот, борец за подобра иднина. Јасмина Голубович беше голем другар, се дружеше и со машки, и со женски. Та не бираше, беше изворедна со сите. Поготово на оние делови кај се другите женски беа некако понежни, таа делуваше како поснажна, појака. Имаше некоја посебна сила во неја. Обично, кога излегувавме на голем одмор, се забавувавме на фактички игралиштото беше Шљака. Таа секогаш беше меѓу првите, дали ќе трчаме, дали ќе вежбаме, секогаш покажуваше поголемо интересување од сите женски, па дури од некои од машки. Јасмину Голубович сам упознала, ангажујучи ја
u okviru dramske grupe, pošto sam radila na pripremi praznika školskih, na pripremi patronata, bila je orna spremna da se uhvati u koštac sa svakim zadetkom. Bila je izuzetno talentovana, dobar recitator, dobar pevač, dobar ilustrator, a iznad svega odličan sportista. Zadoljena za negovanje talenata za fizičku kulturu i sport. Ne mogu nikako da je zaboravim. I mnogo sam potrešena što se nismo pozdravili posle njenog odlaska. Žao mi je što je se to dogodilo. To je bila jedna besprekorna devojčica. Plavokosa, kratko podšišena. Kosa joj je uvek podsjećala na zrelo žito. Oči duboke i uvek nasmejana. Imala je osmeh toliko širok da bi mu pozavideli oni koji nisu umeli da se smeju. Pa u jednom razgovoru na tek izgrađenom igralištu, dok se ona onako dugonoga i presrećna zalagala da da koš, da da gol, ja sam joj postavila pitanje. Jasmina, kaži kao ti je dao ime, slažeš ti se sa celom tvojom pojavom. Ti kao divlji jasmin dživkaš kroz grane, cvetaš i cvetovi ti padaju svuda oko tebe kao beli leptiri. Ona se zahvalila, poljubila me i to je bio izgleda i naš rastanak. Од гимназиските денови за незиниот ведар дух, позитивен пристап и изразен хумор говорат незините школски другари. Незината другарка Деса ќе рече дека Јасе е човек со големо срце, предводник на генерацијата во вистинска смисла на зборот. Кога е таа слободна, тоа време одевме во неделите и се шетавме на спомен Костурница и тоа пешки и натаму и наваму. Друг викенд ќе одиме на вручу воду. Кумановска бања. Таму ќе играме топка, ќе рипаме јаже, а потоа одевме на игранка во Соколана. Кога бевме веќе матуранки, одевме на матине. Од 4:30 до 7 часот, така беше редоследот на Соколана. Седевме во Соколански парк и си правевме бубавет кој што доживел таа вечер. Најтешко ни беше кога имавме физичко воспитување и кога требавме да одиме или во сала, или надвор кога е убаво време во на игралиштето. И професорот Аврамовски ни даваше да не делеше девојчињата ракомет, а машките фудбал. И сега никој не сакаше да брани, затоа што Јасмина имаше многу јак шут. И штом ќе ја видиме ја земе топката, само ќе дигнеме раце вака и таа си да даде гол. Како дел од ракометниот тим ДТВ Партизан Куманово, 60-тите години од минатиот век, Јасмина Голубович Јасе особено се истакнувала со професионалниот однос кон тренинзите, со ведриот дух и бодрење на соиграчите, а од незиниот силен удар се плашале голманите на противниците. Со својата игра Јасе оставила силна трага во постигнувањата на тимот кој бил републички првак повеќе пати. Во тие години ДТВ Партизан немаше конкуренција во Македонија, а Јасе заедно со другарките Рада Даштевица, Благица Швртјо, Верка, Наташа Божиновска, Наташа Длага, Веса, Оцка, Владанка, Сонја, Митра, Мира Гума и останатите не знаеа за пораз.
Неколку пати се бореа за пласман во најсилната југословенска лига и секој пат за малку не успеваа да стасаат до елитното надпреварување. А кумановци стана горди на ракометарките. Тие им носеа голема радост и задоволство од настапите за родниот град. Ја се беше среќна и со клубските другарки ги споделуваа убавите моменти од успесите. Не беше теренот само нашиот терен на заедништво. Со Јасмина многу се дружевме, излегувавме на корзо. Во тоа време ќе го прекиневме шетањето, ќе оттрчаме во најблиската куќа од познати родни тука, за да гледаме уметничко лизгање со Јасмина, за да гледаме серија Градчето Пей, Том Бен Квик, појма немам уште кој таму, и после се враќавме повторно. Одевме во Сладкарница, одевме во Тромеѓе, кај што беше незината мајка Джуна, која што по темперамент Јасмина наликуваше на нејзе, на својата мајка, се присеќавам на Учо, нашиот тренер. Тој беше наш втор родител. Кога ќе дојдеше кај нас, носеше шешир, постојано на неговата глава, немаше коса, само тука негдека, и ќе ни рече: „Ја сам селјак од Четирца, Учо“. А беше господин, беше педагог, беше добар човек. Во најтешки ситуации на теренот, на утакмици, на тоа кога можел да биде многу лош, да викне многу силно, знаеше да се контролира. Погледот му беше убав. Сеќавањата се многу силни. Јасмина оставаше впечаток. Таа, морам да кажам дека сите ракометарки што бевме од таа екипа, како Верче Богоевска, како Оцка Богатиновска, како Наташа Божиновска, прекрасен голман, како Владанка Алексовска, јас Благица Спасовска, ме вика Шврчо, а Јасмина ја вика Вук. Освен што беше прекрасен и ангажиран ракометар, со цела сила се даваше во тоа, меѓутоа беше многу голем човек, другар и весел, позитивен човек, позитивна една енергија. Тоа така ми останало до ден денес, така како лик ја паметам. Јасоновам последната утакмица за квалификација во Југословенска лига. Игравме во Домјана со Орака Белград. Нерешен резултат беше. Предходно два пати губевме, ама тогаш беше нерешено и требаше пенал на крајот до судија. Ден денеска го сонувам, како сега се сеќавам, му викам на Славе, покоен Учо. Вика: „Ти ке шутираш“. „Не можам да шутирам ја. Осеќам дека не можам“. „Не, ти ке шутираш“. „Шутирам у статива у плечка“. Цела статива се здрма, нема гол. Не влеговме. Карактеристика за Јасмина беше секогаш весела, насмејана, упорна на тренинзите, беше многу добра. На надпреварите секогаш беше бормерна, упорна. И кога излегуваше, не прашуваше дали добро изгледам. Ние и велевме: „Секогаш си добра, само напред, Јасмина“. Јасе и во 70-тите години од минатиот век настапувала за Куманово со ист жар, желба и глад за победи. Дојдоа нови генерации желни за докажување, а Јасе со сериозниот пристап ги поучуваше и воведуваше младите ракометарки во тајните на играта. На надпреварите за Куманово, иако највозрасна, продолжила да ги полни противничките голови. После толку години може да кажу све најубаво. Била е добра, добар играч, била е многу колегијална, многу е била позитивна. Увек се смејала, дали ќе губиме или ќе тепаме, она увек се смее. Знаеше да биде строга. Во почетните денови она дури те опушти, нели, беше фина како и секој тренер. Беше фина, беше добра, меѓутоа понатаму кога убаво ке те запознаеше, знаеше и да викне, знаеше и да биде строга. Сето тоа со цел да
да не мотивира нас помладите. И едноставно мораш да гледаш у неа. Ние по старите беа авторитет. Па ја паметам секогаш прва. Прва на тренинг, прва на надпревар. Ја паметам како е мотивна, знаеше да се радува, знаеше да се бори за секоја топка и на тренинга за надпревар и да не зборувам. Беше мотивна, знаеше да влезе, знаеше да, да не мотивира, посебно нас помладите, да не мотивира, дека може, дека секој надпревар се оди на победа, дека нема предавање. Едноставно еден убав оптимистичен дух кој што останал да живе до крај во сите нас. Ме усмеруваше на убави работе, да завршам училиште, да работам, да сум добар човек, добар спортист, совети, како постар. Јасмина Голубович беше врвен, квалитетен и трудолюбив спортист. Максимално беше посветена на играта. Столп беше во одбраната и голгетер во нападот. Беше колективен и несебичен ракометар. И надвор од теренот дружевме. Одличните игри во дресот на Куманово придонеле Јасе една сезона да се пресели во Скопје и да настапува за екипата на МИК со одличен учинок. Се видовме со Јасе првиот пат, исто како затоа што и предходно другарувавме, а ова не беше многу драго. Така да немаше никаков одбој некој кај ракометарките, него сите ја прифатија едногласно, затоа што таа беше личност која што секој беше секој пат беше со некој набој, позитивен набој. Таа не знаеше да се налути. Знаеше секој пат да најде решение, да коректно се однесува, да коректно спортува, така да немаше проблем. Обично играше во задна линија, тоа и беше бековските места, лев и весел и центрхалф. Обично центрхалф или бек играш. И со сето своје срце, со сета своја душа, беше внесена во ракомет. Максимум. Паралелно со женската екипа на Куманово во Соколана тренираше и машката екипа на Куманово и се надополнувале за време на тренинзите и надпреварите. Тоа ти е балерина. Балерина која физички, ментално и ракометно се е испунета како, како особа, женска особа. Играше ракомет како да свириш виолина. Примаше топка од крило. Нема кај неа застој. Дадат гол, трча во одбрана, нема стоење. Одма работи, фрлаше контра експлозивно. Ну, па нема подобра од неја. Ја може да ја споредам Јасмина Голубович како Светлана Китич, Мара Торти, светски играч. Во богатата над 10-годишна кариера во дресот на Куманово, пошто е апсолутен рекордер, ја се учела од повеќе тренери. Славко Симоновиќ учо, Тричковиќ, Трајановиќ, Саневски и други. Круна на незаборавните настапи за Куманово придонесоа Јасе да настапува за селекцијата на Македонија и Југославија. Она како ракометар беше, да не кажам, стварно перфектна беше. Играше десно крило. Највише што и лежеше на рака, тоа беа незините контри, познати беа головите од десната страна, кои беа атрактивни и убави и за око, и за ракометот. Јас имав таа среќа со таа една од најуспешните генерации ракометни на женскиот спорт во Куманово, да работам една сезона. Мислам, непоновлива е таа девојка. И во целина земена таа се уклапаше со играта, со друштвото, со незиното однесување, со сите девојки од Наташа Сургунка, од Голманка, па до завршување со Јасе на десна страна. Во 1975-та, 1976-та и 1977-та година, Јасе како наставник по историја и географија во основното училиште Христијан Карпош во село Драгоманце, со извонреден педагошки пристап ќе ја пренесе својата огромна љубов кон своите ученици. За жал што прерано заврши незиниот живот, само остануваат сеќавањата на неа. Како сега се гледам која учевме и како
помали девојчиња, па не посоветуваше некои работи од нејзина гледна точка, така да, што да ви кажам, се најубаво. За подобро да го запознаеме ликот на оваа по многу нешта единствена жена, ќе надополниме дека наоѓала време и за други активности. Секојдневното дружење со другарките во млади години останало да го прераскажуваат саканите. Јас прво ќе го потенцирам тоа наше среќавање. Например, едно видување и она ќе рече, специфика и беше дека единствено од наша генерација во тоа време носеше панталони. Ние главно носевме сукнички, халинчиња или кој како, бидејќи тоа беа времења кога не се гледавме кој колку сме дотерани или колку не сме дотерани. Многу бевме скромни и едноставни во се. Меѓутоа, нејзина специфика беше дека носеше панталони. И сега за тие панталони секогаш доаѓаше со некоја, да речам, шега. Овие се на дулета. Големи му ги купиле, па ја да ги поносу малце, па кад ќе му бидем на јега, а тоа е дуле нејзин помлад брат. После некое време ќе дојде, ќе донесе некој, ги подвратила тука на стукот. Овие се на дзвонка. Омалеле саму, ама ја ќе ги поносу док можу, па и ќе ги израсну ако треба. Така да Јасмина, секој што ја знае, знаеше дека она умееше од ништо да направи така една пријатна атмосфера, да се насмееш, да поразговараш, голем другар беше. Ја се многу пати знаела да запее и внесе радост во срцата на пријателите и луѓето кои беа дел од незиниот живот. Таа беше на мене како сестра. Иначе со жена ми е школу учила. Доаѓала е сваки ден кој ден нас. Пиле смо кафе, шелиле смо се. Па ја го питуеше, ја се моле, ајде кај ќе се одадеш, више, виш, твоја колешка па дете има. Она ми викаше, не бе, ја ќе земам морнара. Него дај ти за по едну песму за мене и за моја душу. Добро мрија ја се. Увек ме тереш да пою. Ке ти запои песму? Еден бакнеш, песни рој, еден поглед, безброј сни, моите желби, немат број, што ме плени, љуби ме ти. Нема тајни во ова мала среќа, да те љубам, зар тоа не е се. Тој спој од ведрина, дружелюбивост, отвореност, искреност, борбеност, посветеност, истрајност, упорност, обединети во ликот на оваа жена е она по што ја паметат генерациите во Куманово. Оваа убава, ведра, харизматична, амбициозна, храбра и неустрашива жена ќе ја покаже својата големина не само како играч, наставник, туку и како сопруга и мајка на две сонца, и во тие своји две улоги ќе ја најде смислата на своето дејствување, создавање и постоење. Кантич ми е по свему, по нјерни доброти. И так, имам двоје деце са њом. Кога сам видел, то сам се многу вродов о томе, да луѓи поштуј то нјено залагање, како за град Куманово и во Македонија. Ја се многу захвала на томе. Многу е децу волела и да се школуја. И све, они се добри, завршили се. Прераното напуштање на овој свет ја однесе Јасе во легендите. Меѓу луѓето кои со своите дела живеат вечно и сведочат за човечката бесмртност. Незалудно велиме дека некои луѓе просто не умираат. Тие живеат како доказ за човечката вечна борба кон нови победи и поучуваат на сето она кое самите беа. Тие луѓе се ангели кои го осветлуваат патот на сите нивни следбеници. Тие живеат, се дури живеат нивните дела и се дури има пишани траги за нивните успеси. Јасмина Голубович Јасе е звезда која во ноќните часови го осветлува небото над Куманово и ни го осветлува патот кон секоја наша победа.